У контекст на изборите, да се вратиме на прашањето за тоа како се однесуваат политичките ентитети во таа изборна трка. Познато е и во предходните изборни процеси, така и не само во Северна Македонија, дезинформациите се алатка на пропагандните кујни. Како ја оценувате ситуацијата, како мислите како се развиваат состојбите во поглед на дезинформацијските кампањи, особено ако имаме предвид дека националистичките наративи се интегрален дел на тие наративи. Како мислите како се развива оваа ситуација и што, дали можете да препорачате нешто на јавноста или може би на институциите како да се справат со оваа појава? За жал, на вистина, веќе лажните вести и дезинформации се силна алатка која што се користи последните посебно 2-3 години, посебно по социјалните мрежи кои што веќе се некаков наркотик за граѓаните кои што не може да бидат без и да живеат без смарт телефони. Меѓутоа и знаеме кои се, барем повеќето луѓе, знаеме кои се извори на сите тие дезинформации, лажни вести. Ја не знам како тоа е уредено во другите држави, меѓутоа мислам дека и нашата држава може да најде некаков механизам како да се стопираат или да се оневозможат овие лажни вести и ширење на овие дезинформации. Знам дека кампањите се периодот кога највише се користат и ние сме поминале посебно од 2020 година парламентарни избори, 2021 локални и овие, да речам, блогови, потоа производство на лажни вести кои се шират екстремно, се злоупотребуваат од одредени цели, мора да се најде некаков законски механизам да се казнат тие што ги споделуваат или ги произведуваат, или како да се превенира да не дојде до произведување на такви вести, бидејќи навистина стварат состојба на несигурност, на лажно информирање на граѓаните, која што потоа може да има и лош ефект и врз изборот на нашите представници во парламентот, во конкретниот случај, бидејќи сме предпарламентарни и предсеателски избори. Некој троши многу пари за да произведува и да шири вакви вести. Целите се знаат кои се. Ја не би сакал да помислам, иако сомнежи постојат кај сите нас, дека некој и од надвор ги нарачува и ги платја овие вести да се прошируваат и да се произведуваат. Меѓутоа, без да се има докази, сигурни не може да се каже. Се надевам сите страни кои што ќе учествуваат на овие избори да бидат внимателни и што помалку да ја користат оваа алатка која што се злоупотребува на големо, за жал, последните години.